Улогата на националните агенции за картографија и катастар, приватниот геодетски сектор и универзитетите во процесот на управување со геопросторните информации беше темата на денешната 10-та регионална конференција за катастар и инфраструктура на просторни податоци, која се одржа во Музејот на македонската борба во Скопје. Целта на оваа конференција беше споделување на искуствата меѓу земјите од регионот од областа на катастарот, кој треба да ја гарантира сопственоста, развојот на пазарот на недвижности, зголемениот број на трансакции, да го подобри урбанистичкото планирање, развојот на инфраструктурата и животната средина со цел одржлив развој на општеството во целина. Овозможивме да сите катастри од регионот да бидат поддржани во својот развој преку неколку проекти. Тука би ги истакнал Инспирација проектот, кој што беше финансиран од Европската Унија, кој што беше од 2009 па до 2012 година. Потоа Импулс проектот, кој што сѐ уште е во тек и кој што го обработуваме, ќе трае до 2018 година, и Спатијал проектот, кој што е финансиран од холандскиот катастар и кој што сега започна и ќе трае наредните две години. Bez dobrog katastra i uređenih prostornih informacija nema napretka niti u poljoprivredi, niti u ekonomiji, niti u bilo kojem socijalnom pogledu. Stoga ova pohvala da je katastar Makedonije jedan od boljih, ako ne i najbolji katastar u regiji, je u svakom slučaju velika stvar za Makedoniju i trebalo bi nastaviti u tom smjeru digitalnih podataka, sređenih i uređenih evidencija o zemljištu, jer bez dobrih i uređenih evidencija nema napretka. На регионалната конференција учествуваа катастрите од Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Србија, Косово, Албанија, Бугарија, како и шведскиот, норвешкиот и холандскиот катастар, кои изминативе 10 години континуирано ни дава огромен придонес за развојот на катастрите од Балканот. Домаќин на конференцијата беше Агенцијата за катастар на недвижности на Република Македонија.